Општина Штип е дел од форумскиот циклус за управување со речниот слив на река Брегалница. Активноста е дел од Фондот за вода за живот, програма која се реализира преку проектот План за управување со речниот слив на река Брегалница. Тематски сме одредени кон приоритетите, а се однесуваат пред се на пречистителните станици, што значи дека не се исклучени останатите проекти, останатите решенија, предлози кои ќе дојдат од страната на граѓаните, меѓутоа мора да нагласиме дека овој пат, во овој втор циклус во рамки на проектот, приоритетите се на пречистителните станици. Главната цел на оваа програма е преку партиципација и учество на граѓаните да се дефинира конкретен предлог проект, што е приоритетен за реализација, се однесува на планирање и имплементација на инфраструктурни проекти за вода во речниот слив на река Брегалница. Преку проектот за управување на речниот слив на река Брегалница, првиот повик за мали инфраструктурни проекти, Општина Штип го демократски преку форумски сесии го изгласа проектот за реконструкција на канализационен систем во населбата Македонка. Овој процес веќе е во фаза на тендерирање, се очекува да заврши тендерската постапка и да се избере изведувачот кој што ќе веднаш потоа почнува со активности и работа на терен. Значи, во првиот форум учествуваа сите 15 општини на овој во речниот слив на река Брегалница и добија по грант од Швајцарската агенција за развој и обнова по 50.000 швајцарски франци. Остатокот од чинењето на проектот го доплаќа општината во која што се изведува. Во овој втор повик за мали инфраструктурни проекти е донесена одлука да се аплицира за пречистителни станици, мали пречистителни станици до 2000 жители, исто преку форумски сесии две, каде што граѓаните ќе одлучат каде точно треба и кај е најпотребно да се направи ваква пречистителна станица. Инаку прва сесија од форум за водите на Брегалница одржаа и општините Кочани и Виница. Граѓаните приоритет дадоа за изградба на мали пречистителни станици. Општина Македонска Каменица форум за управување на водата со речниот слив на река Брегалница ќе организира во петок. А утре е првата форумска сесија по однос на средствата кои што ги имаме, кои што треба да се обезбедат преку Швајцарската агенција, и општина Македонска Каменица, како и другите општини од Источниот плански регион, учествува во тој проект. Ги повикувам сите граѓани да земат масовно учество во првата форумска сесија, која што ќе се разгледуваат можностите, значи, за подобрување на еколошкиот дел во делот на имплементација на пречистителни станици и подобрување на водоснабдителните системи, и исто така и одводот на отпадните води. Така да генерално тоа ќе биде темата на која што ќе разговараме, а секако граѓаните со нивното учество во форумските сесии ќе кажат што е приоритетно за општина Македонска Каменица. Проектот за управување со речниот слив на река Брегалница е поддржан со донација од Швајцарскиот државен секретаријат за економски прашања, а општините ќе учествуваат и со сопствени средства. Избраните три до пет проекти од 15 општини во регионот ќе бидат финансирани во износ од 50.000 до 500.000 швајцарски франци.